Сушниот старт на 2014 го закрижи раководството на ЈП Стрежево за тоа дали акумулацијата Стрежево ќе прими доволно количина на вода за да ги обслужи и земјоделците за наводнување на посевите и ЈП Водовод, односно Битола со вода за пиење. Имајќи предвид дека почетокот на 2014 беше алармантна ситуацијата со акумулацијата, бидејќи исполнетоста беше негде околу 1/3, односно под 40 милиони метри кубни. Последниот месец имаше обилни врнежи од дожд, што значително е подобрија ситуацијата со нивото на вода во акумулацијата. Во моментов со последните утрински мерења што ги имавме, негде стигнавме до 50% исполнетост на капацитетот на акумулацијата, односно 60 милиони метри кубни. Тоа не е количина на вода што ни дава да се опуштиме и да кажеме дека е готова работата, меѓутоа искуство од претходните години во услови на сушна зима, кога нема снег, многу ретко се полнела акумулацијата само со пролетните дождови. Дневниот прилив варира и зависи од тоа дали доаѓа од топењето на снегот или од поројните врнежи на дожд. Просечниот дневен прилив во акумулацијата се движи од 600.000 до 1 милион метар кубен вода. До крајот на месецот очекуваат нивото да ја достигне скалата од 70 милиони метри акумулирана вода. Со тоа што сега веќе почват има доволно влага и земјоделците почнаа сега да бараат сушен период за да обработат земјата и да ги насадат културите. Нашиот план е да имаме активности од 19 мај, значи почеток на активности околу склучувањето на договорите, пријавување на површините кои сакат земјоделците да ги обработуваат и нашите планови во врска со испраката на вода. Тоа значи дека овие 60 милиони што ги спомнав, ќе имаме обврска, значи да ги искористиме најрационално за да стигнеме со тие количини и да испорачаме вода за земјоделците и да имаме за потребите на водовод, најавното претпријатие Водовод Битола, меѓутоа и за потребите на индустријата, односно РЕК Битола. Наплатата за наводнувањето е на почеток, но минатата година Стрежево имало над 90% наплата.